директорот, почитувани наставници и соученици. Еве се собравме вечерва тука да го прославиме завршувањето на нашето 4-годишно образование. Со оваа вечер завршуваме едно поглавје од нашиот живот и се надеваме дека искуството стекнато во училиштето ќе ни помогне да продолжиме исправено да чекориме по патеката на животот и успешно да ги совладуваме предизвиците кои престојат. Сакаме да ви се заблагодариме за се што направите за нас, вратиме боја и ви благодаруваме за вашата прослава. Повикаме директора на училиштето да собра. Срдечки на сите. Драго ми е што вечерва можам да ја поздравам. Кај некој почнав како професор, завршувам како директор. И затоа некои ги препознавам, некои не. А не ги препознавам, знаете зашто? Па дојдоа како плачливи деца. Ги стајаше од професорите. А сега професорите па имаат проблем. Од никого не е страх, нели? Да, така и треба. Не би сакал, Бог знае што да зборувам, и да сакам понатаму да продолжите сите со образование, сите со да завршите високо образование, и за десетина години, не десетина, него точно по 10 години, да се соберете сите заедно и да поставите јубилеј на оваа аматорска забава. Стрекна забава и посакувам се на љубаво. Едно голема добро вечери од Фокус Мед, кој ќе се грижи за вашата весела, честита матура на сите. Играјето не е забрането, поверете, ќе видиме со вас тоа. Два часа од облека, ќе се жаруваме и ќе се журкаме. Одиме, мајстори! Ставимо ме на заиграшта.
вече свой, и от мене ночи премани, и ще не видам ни кога, никакво да сам те видео, кога ми се шурила, и за да тако не видо, а ми да чуем кудила. Безобразно су зеле, твоје очи не веле, ако ще да плеко мене, дай се што да бе. Безобразно су зеле, Thank you.
ljubavi su propojeni, meni sreću nemaš ti, ljubavi su propojeni.
slast. Oj, kako ti sam ljubila, dugo neći ti, oj, žava neća stane.
dečko si najbolje rum, uđe u piri, burma ajde, a nici sad sačko, pet minuta kasnije, ako se najde ne ustala. Thank you.
Peace.
Yeah.
škođu ljudi, što me tera da poludi. Hey,
svesti i slučajno vreme
zamanski, sve je kao i obično. Kada o tebi ne razmišlja, stvarno se osjećam obično. Raz, dva, raz, dva, tri, haj! Kada padne koč, ja zovem u koč, jer ne. Ajde da budujemo ove noći, ajde.
Викајте опе, стави руке на твоја рамена, о, као нека, дојуби ме течно. Yeah.
teško mi je, ako me ikad u ljubi dali, jer su sana koji dani svi, sada si suzala u očima, naša žena si moja jedina, i šta su lada, su lada, da li si ikad mene voljela.
акција. Посилно! Thank you.
cena za lepotu. Vraćaj sinove i ti drugove, samo pusti me na miru. Neću uvjeti, još uvjeti, makar negde u zviru. Vraćaj sinove i ti drugove, samo pusti me na miru. Neću uvjeti, još uvjeti, makar negde u zviru. I kaže, za moja pesma je obola, a da je pesma život moj. I ove čaše oko stola, drugovi moji dajte joj. Yeah.
Ты си, сам, сам, да, си, опять.
Месечина, месечина, йо-йо, йо-йо, сонце сия, сонце сия, йо-йо, йо-йо. Ostane, jesen opet za mnog luduje, zona čeka moje svatove, i ja joj pevam, ona ne čuje. Kale noći samo ostane, jesen opet za mnog luduje, zona čeka moje svatove. Чуло! Ай, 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 ай
jeste u mom sokaku i će pada na sve strane. Ona stoji na prozoru sama, čeka mene dok ne stane. Sve, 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 sve
многу среќа, здравје, најмногу љубов во животот. Еден голем поздрав од професорскиот колегиум, еден голем поздрав од директорот, еден голем поздрав од персоналот на Коделот. Тоа е се од нас, ве сака Фокус Бенд, одим уште една песна за крај и чао.